Секојдневно, огромна количина храна се фрла, особено кај студентите и младите луѓе кои живеат сами. Често купуваме повеќе отколку што ни треба, забораваме што имаме во фрижидер или едноставно не знаеме што да подготвиме со состојките што веќе ги имаме. Ова не само што претставува финансиски трошок, туку има и негативно влијание врз животната средина. Прашањето е, како да го намалиме овој проблем на едноставен начин? Нашето решение е Wasteless, паметна апликација која им помага на корисниците да ја искористат храната што веќе ја имаат дома. Со внесување на состојките, апликацијата автоматски предлага рецепти и дава потсетници пред истекување на рокот. Нашата уникатна вредност е едноставноста. Наместо да размислуваш што да готвиш, апликацијата ти дава решение за неколку секунди. Wasteless им помага на корисниците да заштедат пари, да го намалат отпадот и да донесуваат попаметни одлуки во секојдневниот живот. Ова е Wasteless, апликација дизајнирана да им помогне на корисниците да го намалат фрлањето храна и да заштедат пари во секојдневниот живот. Корисникот започнува така што ги внесува состојките што веќе ги има дома, на пример, јајца, ориз и пилешко. Апликацијата автоматски ги следи овие состојки и нивниот рок на траење. Врз основа на внесените состојки, Wasteless веднаш предлага рецепти што корисникот може да ги подготви. Како што гледаме, се прикажуваат едноставни и брзи јадења кои ги користат истите состојки. Секој рецепт содржи чекор по чекор упатства, потребни состојки и време за подготовка. Апликацијата исто така испраќа паметни потсетници за да се искористи храната пред да истече. Исто така, со креирањето на профилот, имаме податоци за тоа колку рецепти направил корисникот од понудените, колку пари заштедил и кои се зачувани артикли. Со Wasteless, корисниците носат подобри одлуки, го намалуваат отпадот и го поедноставуваат секојдневното готвење. Нашата целна група се студенти и млади луѓе кои живеат сами и секојдневно се соочуваат со овој проблем. Спроведовме кратка анкета со студенти, при што повеќето од нив изјавија дека редовно фрлаат храна и би користеле апликација која ќе им помогне подобро да ја организираат. Wasteless ќе функционира со фримиум бизнис модел. Основните функции, како внесување состојки и рецепти, ќе бидат бесплатни. Премиум верзијата ќе нуди персонализирани планови за исхрана и напредни препораки. Дополнително, планираме партнерства со супермаркети и брендови за храна. Ние сме тим од студенти со интерес во технологија и претприемништво. Јас сум Тамара Србиновска. Работев на идејата и концептот на апликацијата. Мојата колешка Александра Ристова беше задолжена за дизајнот и изгледот на апликацијата, а Јана Гогова работеше на истражување на пазарот и бизнис моделот. Во овој момент бараме поддршка, повратни информации и потенцијални партнери за понатамошен развој на Wasteless. Заедно можеме да придонесеме кон намалување на отпадот од храна и поодржлива иднина.